Последните податоци покажуваат дека работодавците во Република Македонија имаат определена потреба од ангажман на дополнителен број на работници. Затоа сметаме дека токму мерките кои што ги реализира Агенцијата за вработување на Република Македонија може да бидат од голема помош и големо значење за самите работодавци. Особено оние мерки кои што предпоставуваат во определен, условно кажано, пробен период од 3, 6 или пак 9 месеци, државата да ги покрива сите трошоци, сите надоместоци за ангажирани работници ке работодавците. Тоа е период во кој што работодавците може да се уверат дека ангажираните лица ги исполнуваат потребните квалификации со цел да ги задржат во траен работен однос, или пак во тој определен пробен период да извршат дополнителни обуки, квалификации, доквалификации на работниците со цел да ги подигнат на едно повисоко ниво на знаење и вештини и понатаму да го задржат работниот однос како траен на неопределено работно време.